Тројца повредени ученици и опожарена библиотека во Средното општинско училиште Љупчо Сантов е билансот од симулираниот пожар кој избувна денеска во Кочанската гимназија. По долгото ѕвонење на училишното ѕвоно, учениците излегоа од училиштето, а за неполна минута пристигнаа и екипи од Територијалната противпожарна единица Кочани со две противпожарни возила и за 5 минути пожарот беше локализиран. Командирот на Територијалната противпожарна единица Кочани, Благој Паунов, денешната акција ја оцени како успешна, без посериозни последици и тешко повредени по локализирањето на симулираниот пожар. Вежбата беше спроведена во најдобар ред. Во неа, покрај учениците и наставниот персонал, учесници беа и два тима од нашата единица, претставници на Црвениот крст и сообраќајната полиција од град Кочани. Оваа тактичко показна вежба е дел од програмата за работа на образовните институции и Територијалната противпожарна единица Кочани и се корисни за учениците да научат како да се спасат во случај на елементарна непогода или пожар. Станува збор за редовна законска обврска на образовните институции во Република Македонија да одржуваат симулациона вежба од латентна, односно елементарна непогода. Беше организирана вежба за противпожарна заштита во нашето училиште, а замислата беше дека пожарот се одвива во библиотеката, се запали книжниот фонд, пламените јазици почнаа да се шират, беше повикана противпожарната бригада на територијата на општина Кочани на 193. Дојдоа во 10:05 часот, евакуацијата се изврши на учениците преку долго ѕвонење на училишното ѕвоно. Учениците беа евакуирани за 5 минути. Имаше повредено симулативно тројца ученици, па противпожарната заштита се справи со пламените јазици, а Црвениот крст заедно со помош на пожарникарите од општина Кочани се справија со повредените. Волонтерите од Општинската организација на Црвен крст Кочани на повредените тројца ученика им укажаа прва помош. Така, денеска Општинската организација на Црвен крст Кочани беше вклучена во самата тактичко оперативна вежба со своја екипа за прва помош, каде што со техники на окажување на прва помош, значи, да помогна во, нели, да се даде тој првичен одговор на повредените кои беа изнесени од самото училиште. Со денешната вежба заврши активностите во делот на симулација на пожар во образовните институции кои ги спроведува Територијалната противпожарна единица од Кочани. За наредната година се очекува повеќе вакви тактичко показни вежби, како и други активности во соработка со училиштата во општината.